знаете дека над 90% од македонските реки се загадени. Слатководниот рак, еден од знаците дека некоја река е чиста, како што е случајот тука на Скопска Црна Гора. Тоа е едно прекрасно изворено животно кое живее во водните екосистеми, во слатките води, и тоа во чисти води, тоа е всушност оној чистач во водниот екосистем, како што да речеме мршојаците, тоа птиците го прават на копно, така тоа да речеме го прави поточниот рак во еден воден екосистем. Сега може би се чудите што барам во оваа падната дупка од направена од дрво, камења и така натаму. Па тоа е одлично за солниште на поточниот рак, особено на повозрасните, поголемите единки. Туку што извадихме една огромна единка, ќе видиме дали станува збор за машка и женска единка. Освен работата на еколошките активисти, потребно да се подигне свеста и на локалното население, кое треба да се грижи за природата и биодиверзитетот. Важно е редовно да се спроведуваат различни теренски истражувања, за да може да се приберат таквите податоци и да се определи состојбата со биодиверзитетот. Од сите овие истражувања, податоците кои што се прибираат, се анализираат и потоа се користат во изработка на различни студии за валоризација или за подготвување на предлози за заштита на одредени подрачја.